Од СДСМ попрашањето за медиумските реформи чекаат трите политички партии да се произнесат по нивниот предлог, односно да ги усвојат забелешките што ги даде посредникот во преговорите Ван Хауте. Портпаролот на СДСМ Петре Шилегов ја прозва ВМРО-ДПМН дека нема волја да го реши прашањето и прави хаос кога ќе се спомене регулирањето на медиумите. Почекаме да се врати посредникот со цел да успееме да дојдеме веројатно до некаков договор. Очигледно е дека се стеснува кругот околу ВМРО-ДПМНЕ и секогаш кога ќе ги чепнето наму каде што е најболно, реагираат како што реагираат, тоа се медиумите. ВМРО-ДПМНЕ одговори дека ќе го прифати секој европски модел на закон за да се постигне компромис, при тоа повикувајќи го посредникот Ван Хауте да им објасни во Европската Унија зошто за нив е ни прифатлив неговиот предлог, кој го нарекоа експеримент. Би било добро господинот Ван Хауте да отиде во Брисел и да им објасни зошто е он против таквата работа. Експерименти, мислам дека не е добро да прифаќаме, заради тоа што македонското општество реално во споредба со другите европски општества е ранливо, е се уште излегува од транзицијата и секаков експеримент може да не одведе во погрешна насока. Професорката Снежана Трпеска е на ставот дека реформите во медиумите доцнат, но што поскоро се договори решение, побрзо ќе се обезбедат еднакви услови за сите во медиумскиот простор. Трпеска смета дека од буџетот не треба да се издвојуваат никакви средства за кампањи во приватните медиуми. И затоа сме категорично против било каков закон за владино рекламирање, туку многу јасна дефиниција што е кампања од јавен интерес и тоа, таквите кампањи да одат во ограничен обем, значи во многу малку време, само на јавниот сервис и бесплатно. Во јавноста имаше реакции од новинарските здруженија. За ЗНМ неприфатливи се предлозите од ВМРО-ДПМН, особено да има партиски уредници во МТВ и регулирање на владино рекламирање. Од МАН пак предлозите на Ван Хауте ги оценија како цензорски неприфатливи за фелата.